разлика од ЈНА, каде што јас бев десетар, оваа година сум министер и заедно со Американците, ние нормално се планираме со, освен со свеж, со овие сите работи, да, се занимаваме и со, мислам, војската, НАТО и Американците. Ние со против, нема зашто да имаме против, затоа што ние сме една целина, заедно тоа. Јас со ночери, он без ночери, многу не догледувам и затоа сега ќе ви испеам една песничка така што често си ја пеам, као честитка сега за Нова година, нека биде сега песничка. Еве сега вака. Една песна јас да запеам. Како беше? Тешко ми е да заборавам, ех да можам да те видам, ех да можам твој да бидам, една песна јас да запеам. Така некако мислам ти беше песничкава, не знам понатаму. Џабе, џабе. Прв пат 96-та им ја честита еден млад, згоден, перспективен, шармантен, добростоеќи министер за стопанство, нормално, и штета што нема штафета. Благодарам и вам. Тренерот нема што да зема плата. Он треба да биде представителен, влијателен, авторитативен, комплетна личност. Со еден збор, он треба да биде ова персона нон грата. Уосталом се тече, се се менува, што би рекол овој Пантареј. Па мислам оваа година дека не треба да има војна, тоа е многу битно. Здравјето, нели, и платите на сите нас да бидат добри. И Сашко, мислам, ова директорчето што ни се паѓа, малце да би ги подобриме односите, нели. И не сакам оваа година да ја честитам со нека песна. Затоа што тие се приватници, се богатат. Толку. Многу работи се десија, јас страшни работи би рекол се десија во 95-та година, така што у државата наша се пуштија многу афери, пукна дури ако афера тука околу собранието, сме се местеле, вие го местел, ние го местел и мислам дека у наредната 96-та година ќе треба да заборавиме на тие оговарачки работи што се и сакам да честитам со песната Бурек, ако може. Фала. К15!